Postojat golem broj na programi koji spajat pod zlonameren softver, so zajednička cel da mu naštetam na korisnikot ili kompjuterot. Многу често не сме ни свесни дека имаме злонамерен софтвер, се додека не почне системот да станува спор или да се случуваат чудни работи со него. Двата најпознати злонамерни софтвери се вирусите и црвите. Вирусите можат сами да се реплицираат, но им треба начин за да се пренесат на друг домаќин, додека црвите се независни програми кои можат сами да се шират ни системот или мрежата. Компјутерскиот вирус е како човечкиот вирус. Може да се реплицира и да инфицира и други делови во системот. Резултатите, односно штетите од вирусот, можат да бидат едноставни како од нова икона на десктопот, па се до исклучување на антивирусот, системски програми или пак бришење и уништување на фајлови. За да се прошири вирусот, мора да има домаќин преку кој може да патува. Може да се пренесат преку документи прикачени на мејл, симнати фајлови од интернет или апликација од интернет, или пак преку преносен медиум, а тоа е CD или USB. Црвите се слични како вирусите, со тоа што можат да се реплицираат и движат свободно без потребна некаква помош, како например email документ. Ефектите од црвите се тоа што ги искористуваат компјутерските ресурси, како например меморијата или процесорската моќ. Друг вид на злонамерен софтвер е Adware. Adware е рекламен програм што се инсталира пропратно со некоја друга апликација без знаење на корисникот. Главната цел е прикажување на поп-ап реклами кои што се досадни и нерелевантни за корисникот и менување на почетната страна на прелистувачот. Тука може да видиме еден пример каде што веб страната има голем број на реклами, поп-ап и прелистувањето е невозможно, нити пак ефикасно. Spyware е тип на злонамерен софтвер кој што има за цел да собира одредени информации, како например лозинки, историја на посетувани страни, пребарувани работи, кориснички имиња, email контакти и други, без знаење на корисникот. Може да препознаете ако компјутерот или интернет конекцијата станува спора. Ransomware е тип на злонамерен софтвер кој што ни ги енкриптира сите фајлови на компјутерот и бара одредена сума да биде исплатена. Во спротивно, нема да може да ги декриптираме фајловите или, најлошо, ќе ги избрише фајловите што се поврзани на системот. Најпознатиот начин на кој што се шири ransomware е преку фишинг напад или со кликнување на сумнителни линкови и веб страни. Тука може да видиме еден пример на ransomware софтвер од кој кога ги има енкриптирано сите фајлови, каде што на прикажаното време до кога треба да се плати за да бидат декриптирани фајловите или во спротивно ќе бидат избришани.